Почитувани, еден од главните фокуси во програмата на ВМРО-ДПМН е здравството. Целта е обезбедување на значително поквалитетна здравствена услуга за сите граѓани. Заложбата, посветеноста и трудолюбивоста на владата, предводена од ВМРО-ДПМН, е секојдневно ставена на увид на јавноста. Навремено информираме за сите активности, промени и статус на проекти кои ги предвидовме во програмата за здравството. Активно работиме да придонесеме за подобро здравје на граѓаните. Сите ние да имаме поквалитетна здравствена заштита, да бидеме свесни дека е подобра превенција наместо лекување. Кога има потреба од лекување, сакаме да овозможиме најквалитетна здравствена услуга со најмодерна апаратура, со висок квалификуван и задоволен кадар во достоинствени и репрезентативни здравствени објекти. Во овие 100 дена паралелно работиме и на нашите тековни обврски и ги реализиравме проектите кои ги ветивме. Зборувам за проекти кои се огромно леснување за осигурениците, а се резултат на соработка со Сдруженијата на пациенти, со здравствените работници и се должат на слухот и разбирањето во владата предводена од ВМРО-ДПМН. Во првите 100 дена од формирањето на владата, преку Фонда за здравствено осигурување, од вкупно 33 проекти што треба да се реализираат во следните 4 години, веќе реализирани се 7 проекти, а за сите останати започнати се подготовките и нивната имплементација ќе тече согласно ветеното. Дополнително на тоа, се реализираа и уште 4 проекти кои не беа ветени, но се за доброто на сите граѓани. Побарање на лицата со ретки болести, овозможивме соодветна храна наменета за тие лица да е натовар на фондот, заштедувајќи им значителни финансиски средства кои доскоро ги трошале од својот џеп. За осигурениците кои имаат тешки заболувања, како мултиплекс склероза, ревматоиден артрит, онколошките заболувања кај деца, овозможивме медицинска рехабилитација на товар на фондот. Автоматски ги пријавуваме и одјавуваме осигурениците вработени во фирми и нивните фамилии, благодарение на законски измени и електронско поврзување меѓу фондот и Агенција за вработување, или неделно им заштедуваме на фирмите 10.000 доаѓања во фондот. Организираме редовни едукативни средби со пензионерите низ цела Македонија, со цел правата на осигурениците да им ги доближиме на највозрасните. Досега спроведовме 12 работилници, а ќе одиме во секој град. ВМРО-ДПМН е свртено кон граѓаните. Еден од проектите значи постојано отворање на истурени шалтери на фондот во повеќето општини. Во 100 дена отворивме шалтери во Дојран, Кривогаштани, Демиркапија и Богданци. ВМРО-ДПМН се грижи за својот народ и преку проектот за рационално користење на лековите. Особено работиме на намалување на непотребното користење на антибиотици без препорака од лекар, а на штета на собственото здравје. Владата е активен учесник во сите активности и напори за подигнување на свеста за рационална употреба на антибиотици и е партнер на Светската здравствена организација во борбата за здрава нација и здраво поколение. Исто така, владата предведена од ВМРО-ДПМН не заборава и на ранливите групи на граѓани. Со проектот Фондот се грижи за хендикипираните лица, веќе во оваа институција работат 5 лица со цел да ги доближиме правата на оваа група на осигуреници. Владата на ВМРО-ДПМН не вети, но особено посветува внимание на превенцијата. Искуството постојано го потврдува правилото дека подобро е да се спречи, отколку да се лечи. Превенцијата резултира со здрава нација, која е еден од врвните приоритети на секоја влада. На здравството оваа влада веќе не гледа како на потрошувач, туку како на контрибутор за создавање подобра економија и благосостојба на населението. За прв пат воведовме примарна превенција, рано откривање, скрининг на здравата популација и секундарна превенција
квалитетно следење на хроничните болни. Матичните лекари ги канат своите осигуреници да направат превентивни прегледи за трите најчести незаразни заболувања – кардиоваскуларните заболувања, диабетесот и бубрежните заболувања. Наскоро, за прв пат ќе ги објавиме и првите податоци и статистика за здравјето на нашата нација и кои се нашите следни чекори. Дополнително, ВМРО-ДПМН реализира и електронски извод за новороденчења, донирана мебел за најголемите болници и отворен е родителски дом за родителите чии дечиња боледуваат од леукемија, а не се од Скопје. Во блиска иднина планираме да ги реализираме и следните исклучително важни и ветани проекти. Со цел комплетно истиснување од потребата да се дојде во подрачните служби на фондот, секој може да се заврши електронски, од својот компјутер. Набрзо планираме да ги промениме и механизмот за задолжителната пререгистрација на лица со ниски примања во фондот, преку службена комуникација меѓу институциите, укинувајќи го задолжителното доаѓање на граѓанинот. Планираме нови лекови на рецепт достапни за пациентите. Законска измена за укинување на дискриминацијата на нашите иселеници пензионери во здравственото осигурување, која што постои уште од времето на социализмот. Почитувани, сакаме да направиме поефикасен, административно поедноставен здравствен систем. Квалитетен здравствен систем за нас и за нашите деца. Ви благодарам.